Се прошируваат капацитетите во Виничката градинка. Со сопствени средства во висина од 2 милиони денари се доградуваат занимални во клонот на градинката кој се наоѓа во центарот на градот. Ова треба да стави крај на листите на чекање во Виница, на кои во секое време имаше по најмалку 70 дечиња. Токму поради тоа одлучивме со сопствени средства да распишеме тендер за доградба, проширување на градинката. На тендерот кој се спроведе со целосна електронска постапка, се пријавија седум фирми, од кои најниска цена понуди комуналното претпријатие Солидарност од Виница. Градежните работи за новите капацитети се веќе започнати, а треба да завршат за околу две недели. Доградбата зафаќа површина од 160 квадрати, од кои 130 се проширување на три занимални и 30 метри квадратни за складирање на пелети. Према стандардите и нормативите, просторот кој се доградува, односно 130 на квадрати, одговарат негде за престој и сместување на 50 на деца. Ова значи дека од септември во Виничката градинка место ќе има за околу 400 дечиња, вклучувајќи ги и децата Роми, чии места се обезбедуваат преку проектот за инклузија на Роми во образованието. Откако градинката ќе заврши со изградбата, Министерството за труд и социјална политика комплетно ќе го опреми целиот простор. Освен во Виница, наскоро сместувачки капацитети за најмладите треба да почнат да се градат и во Зрновци.